во едно време не толку далечно, во едно место не толку далеку од овде. Завладеа чудна атмосфера во етерот. Какофонија од лажни вести се ширеше наоколу и го гушеше градот. Во таа матна медиумска ситуација се појави тој. Душко, навидум обичен човек, но кога се шират лажни вести, тој се претвара во њузмен. Ја тргам од овде, од ова, и за 5 минути се ноѓам на истото место. Може? Молам побрзо. Ајде. Ама чека, јас... Види го бе, сама ме остави. Абе, страшно е овде, еј! Има некој тука? Душко? Било кој? Њузмен? Не се плаши, Снешки. Јас сум њузмен, а ова е мојот дом Дигитариум. Добра, ама зошто ми се криеш? Може да те видам? Подобро не. А, добро. А Душко? Слушај, немаме многу време. Мораш ти да му пренесеш. Ве намам и втука за да ве запознаам со дигиталниот свет. Да дознаете како тој функционира и какви се знаење и вештини ви се потребни за да бидете негови активни граѓани. Знаење и вештини како кунг-фу? Нешто слично, Снешке, да. Дигитален кунг-фу за користење на нови технологии. Него го нарекуваме дигитална писменост. И покрај тоа што сега ми изгледаш вака трапаво, во дигиталното твое кунг-фу се кладам дека си прилично добра и вешта. Зашто го користиш буквално секој ден. Читаш онлайн вести, плаќаш сметки, организираш одмор преку веб, сайтови и многу други нинджаки и шурикени работи што ги вадиш од своите джебови. Добра, зошто ти е толку важно да не научиш на дигиталната писменост? Затоа што сакам да бидете активни граѓани. Да знаете како да ги користите новите медиуми и технологии. Да бидете чуени, да поддржите добра кауза, да промовирате свое мислење, свој интерес. Плус да имате навика да постирате слика од гужва во сообраќај, да речем, од невреме што ме доаѓа. Да снимите видео од човек што прави добро дело, а лошите дела да ги изложите јавно над зидовите на срамот. Па јас тоа веќе го имам правено. Да, но тоа сепак не е доволно. Треба да знаеш дека твоето однесување во дигиталниот свет има последици. Треба да се однесуваш етички, да знаеш како да се заштитиш од говор на омраза и од онлайн насилство и да не прифаќаш секакви колачиња што ти се појавуваат на сите интернет страници. Колачиња. Ало, Снешке, се слушаме? Дигиталната писменост е важна затоа што таа ни е првиот наш контакт со светот. Носиме одлуки, гласаме на избори. Вакцинираме деца на основа на тоа што сме го чули и прочитале. Во еден ваков отворен систем како дигиталниот, не само што средината влијае на нашите животни определби, туку ни остава шанса и ние да придонесеме во обликувањето на општеството. Разбираш? Се изгледа дека многу мои Facebook, Twitter, Instagram постови влијаеле на одлуките на луѓето околу мене? Точно така. Ми се допаѓа што стануваш се посвесна. Тоа значи дека стануваш и дигитално пописмена. Мислам дека мојата работа сега веќе е завршена. Сигурен сум дека ќе продолжиш да се бориш неуморно против лажните вести и пропагандата. А сега, поздрави го Душко и само храбро. Епа, поздрав, Душко.